Денеска напладне продолжува конститутивната седница за избор на претседател, заменик на претседателот, членови и нивни заменици на Комисијата за прашања на изборите и именувањата. На дневен ред на седницата е изборот на претседател на Собранието. СДСМ вчера соопштија дека со 20 пратеници го предложиле Талат Џафери од ДУИ за оваа функција. Од ВМРО-ДПМНЕ побараа комисијата да го процени моралниот и политичкиот кредибилитет на идниот претседател. Македонија мора да го спроведе Пржинскиот договор ако сака да отвори преговори со Европската Унија, изјави портпаролот на Европската комисија. За отварањето на пристапните преговори, откако ќе бидат исполнети овие услови, одлуката ќе ја донесе Советот на Европската Унија, велат од комисијата. Силен циклон го погоди североисточниот брег на Австралија, предизвикувајќи огромна штета, поројни дождови и разорна стотици домови. Циклонот Деби, кој според надлежните е од четврта категорија, со себе носи ветрови од 263 километри на час. Премиерот Малколм Трнбул активираше кризен штаб, бидејќи Австралија не очекува истиот да запре наскоро. Се проценува дека Деби ќе биде најсилниот циклон од 2011-та наваму.